започнеме и нашите теми и разговори во студиото на Македонија денес. Како што накратко најавив, ова утро влегуваме во светот на уметноста, по-конкретно во светот на дизајнот. Преку нашиот прв разговор ќе најавиме еден убав настан кој што ќе се случи токму вечерва, но и генерално ќе можеме малку повеќе да позборуваме за дизајнот и ситуацијата овде кај нас. Нормално дека младите луѓе имаат можност стручно да влезат во оваа професија и во оваа сфера, така што задоволство ќе ни биде да ете говориме и ви ги пренесеме активностите кои што овие студенти ги имаат во текот на целата година. А еве ги деталите. Вечерва ќе се отвори изложбата која го носи името или насловот Новиот бран со почеток во 18 часот во просториите на Францускиот институт во Скопје. Овој настан се организира во соработка со Технолошко-металуршкиот факултет од Скопје и по-конкретно сега поводот е 25 годишнината од воспоставувањето на дипломатски односи помеѓу Франција и Македонија, а нормално и отворањето на месецот на франкофонијата. Инаку на овој факултет кај нас веќе 5 години функционира наставната програма за дизајн и инженеринг на облека, така што како што и предмалку најавив, студентите имаат можност на поубав и професионален начин да влезат конкретно во овој свет. Ете сите детали околу работата на оваа студиска програма, нормално вечерашната изложба, но и многу други активности кои што ги имаат во текот на годината, ова утро ќе ми биде драго да разговарам со Лидија Георгиева, која што е наш дизајнер веќе долги години дел од нашата сцена и добро позната ни е нам преку се она што досега го има сработено кај нас и воедно професор и основач на оваа програма која што ја најавив. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро и на вас и на гледачите на 24. И со вас една од вашите студентки која што ќе може и лично да позборува за тоа како работите. Добро утро и за Ангела Доневска. Добро утро. Многу ми е драго што ово утро сте со нас во студиото. Имаме да најавиме убав настан, но и многу ваши проекти и активности кои што ги работите во текот на целата година. Сметам дека е ред најнапред да позборуваме за тоа како се случи веќе 5 години една ваква програма да функционира тука кај нас. Тоа беше и ваша желба, но и ваша идеја со оглед на големото искуство што досега го имате во овој свет. Се поклопија коцките, така, многу случајно беше. Јас воопшто, кога се вратив тука, не планирав да едва и знае за постоењето на Технолошко-металуршкиот факултет, но ме викна за консултација, бидејќи во ТЕК беше новата наставно-научна програма и додека се консултиравме, сватихме дека тука има работи што треба да се поправат, што не може така да одат, доколку институтот сака да се вика Институт за дизајн и инженеринг на облека. Така што многу брзо се случува потоа работите, партиципирав активно во концепирањето на таа програма и фактички пола од програмата, односно сите тие дизајнерски моменти ги концепирав јас, да. Да, ќе позборуваме што се всушност дел од самата програма, зошто беа потребни самите овие промени за кои што говорите. Еве Ангела, ќе ја прашам во оваа прилика, кои беа твоите лични желби и интереси, што мислеше, што чувствуваше тогаш кога го избра токму овој смер, оваа студиска програма, што најмногу те привлече за да бидеш студент и да бидеш дел од овој свет професионално? Така, од секогаш сум имала интерес кон креативни хобија додека растав. Но и та понатака одлучив дека сакам мојата креативност да изразам некако професионално, да имам некоја корист од тоа, нели? И се одлучив дека модниот дизајн може би е правиот избор, а и дојдов до информација кој ќе ни биде професор на факултетот и кога осознав што се можам да научам од таа личност, тоа е мојата професорка, тоа беше улеснителна околност да донесам таква одлука. Да, да, знаете дека ова би бил вистински избор за отворање на сите видици, врати, па и знаења за воеднина да можете да функционирате професионално во овој свет. Позади вас, навистина, како што реков, богата и долга, можам слободно да ја наречам кариера, за оглед на тоа колку искуство имате, но голем дел од ова искуство вие го стекнавте надвор нашите граници. Да. 21 година живеевте и работевте во Париз. Во Париз, да, еден од светските центри на модата. Па сакам во оваа прилика одново да позборуваме за тоа. Ја знам дека вие сте говореле на истата тема, но сепак убаво е секогаш да се слушне каква е всушност таа атмосфера од која што вие станавте дел и како функционира сите тие години, сега кога ќе погледнете на назад, колку и што за вас истите значи. Види, значи кога работиш мода и дизајн, стално гледаш напред.
Но еве ќе направам исклучок. Значи, кратката компримирана верзија на тоа што се случуваше во Париз, јас отидов таму по препорака на господинот Кристијан Лакроа, така добив стипендија, за да се специализирам во единствената фактички државна школа во Франција, во Париз, пардон, за мода, и затоа е една од најдобрите. И таму останав, значи таа школа трае 2 години. Првата година имав стипендија од француската влада, втората година ми помогна мајка ми за да продолжите диплома со својот пат, да. Веднаш, бидејќи таму веќе освоив европска награда како представник на моето училиште, веднаш добив понуди за работа и почнав да работам. Така да буквално, сега бидејќи сме во контекст со студенти, буквално имав искуство во сите модни сектори, што денеска многу ми ја олеснува работата. Значи, работев во луксузна мода, кај Пиер Балман, кај Рошас, имав искуство и спортсвер, за Бейби Левис работев и неколку други проекти за опрема за скијање и така натаму во стайлинг офисис. Работев и кај дизайнери, работев и нормално и јас на своја колекција, работев и лиценци, не знам, 7 години за Јапонија, буквално цела светска мапа ја покрив со работа, не знам, не можам да кажам што имам се дизајнирано. Се обидав да избрам, мислам дека се преку 100 колекции, чанти, патики, очила, фустани, плетени работи за Хонг Конг, за не знам, на вистина. Така што мене фактички денеска ми е многу лесно кога идам на предавање. Еве Ангела знае. Тоа што го пишува во учебниците, мислам, јас го живеев, така што не им предавам теорија, јас сум теренец, 21 година терен. Значи, јас викам, окей, да, вака е. Така што, фактички, го пренесувам знаењето директно од кровот на светот, каде што се случувало и така како што се случувало. Така што не сум класичен академски настроен професор. Mm-hmm. Мислам да се разбереме, у Куршаген завршив, така да ако треба теоретски дел, немам проблем тука се. Но денеска гледам дека тоа е и тренд во сите модни школи, се инсистира, па и не само на модните школи, фактички генерален тренд во образованието, се инсистира на оспособување на студентите на пракса, на теренска работа. Максимално да им се даде упаство за работа кога ќе излезат на терен, барем малко од малко да бидат спремни. Подход. Се знае дека они на терен ќе... Допрва ќе стекнуваат нови знаење искуства. Да. Но да им дадеме максимум што можеме пред да се појават таму. И затоа инсистирам, они веќе да имаат правено реви, и не само реви кај нас на факултет, ние секогаш во јуни имаме завршна ревија, туку и да прават реви и надвор, надвор, надвор. Така што ние учествуваме и на модниот викенд, во октомври бевме во хотел Мериот, пред тоа во Порше правевме изложба. Ај се прашаме, Лани, што правиш, да ги кажам. Големе, да, големе бројот на настани, мислам, тоа е за поздравување пред се за вас како предводник, човек кој што има и желба и енергија сето тоа да го прави заедно со своите студенти. Вие, како рековте, мора да има пракса. Впрочем, ова е креативна работа. Така, доколку да. Немаме простор да се изразиме, тогаш тоа не би било тоа. Но, уште малку пред да преминам кај Ангела, бидејќи вие некогаш бевте млада и го немавте ово искуство што сега го имате, какви беа тие почетоци кога вие требаше да се вклопите и да станете дел од еден свет на висока мода. Со оглед на тоа што доаѓате од земја каде што високата мода низ историјата не е нешто што не карактеризира. Може би за едно дете кое што расте во такви услови, каде што неговите предци, родители и така натаму се дел од тој свет, би се чувствувало поинаку кога ќе дојде време тоа да го студира. Но кога вие од страна ќе дојдете и треба да се вклопите во сето тоа, беше ли чудно, беше ли тешко, како вие го доживеавте? Па си, како дека е предизвик, пред се за тоа што во Париз вас не ви се конкуренција французите, туку цел свет, затоа што вакви како мене има од цел свет, така што и сите сакаат во Париз нешто да постигнат и да успеат. Да научат да успеат. Така што на вистина количината на желба за да се успее треба да биде екстремно голема. Поддршката е многу важна од околината, нормално. И секако и сега, повеќе фактори се. Талентот е само еден од факторите. Они знаат, јас им кажувам, джабе ти е талентот ако си мрзлив или немотивиран, или малку посрамежлив, или малку помалку се пробиваш. Секој се пробива со своите средства, тоа е точно. Меѓутоа и
секако дека треба да има и среќа, да си на право место, по право време, со прави луѓе и така натаму. Голема бројот на коцки што да, треба да се поклопа. Знаете како Ѓаволот носи Прада е љубезен филм, мислам. Реално тие сцени од филмот сум ги преживеала и една по една и јас и моите пријатели можам да ви раскажам оваа сцена, вака се случи, оваа сцена, вака се случи. И љубезен е филмот, многу посурово е всушност во реалност. Јас сум фина со нив, ама треба да знаат. Да, но тука сте да имете и пренесете како е кога не е се така роза во целиот овој свет. Джунгла, джунгла, мислам да се разбереме сега, да не се лажеме. Да, и голема е конкуренцијата, меѓутоа, Евангела, сепак ти се одлучи дека сакаш ова да биде твое занимање, твоја професија. Дали никогаш си се двоумела, дали понекогаш си знаела да се почувствуваш демотивирана? Имаш ли поддршката од најблиските тогаш кога си им рекла дека да, јас определувам модата и дизајнот да бидат моја професија? Со оглед на тоа што ние да живееме во мала земја и ете, чисто родителите никогаш знаат да имат предрасуди кон тоа што ние сакаме кои се нашите желби и цели во животот, но кога видам дека навистина го сакам ова и се трудам да го остварам мојот сон, да постигнам мојата цел, мислам дека дури тогаш ја придоби вистинската поддршка, така да сега немам никакви проблеми со тоа, а исто многу битна поддршка е и од моите блиски колеги, со кои што заедно се надградуваме, растеме и се држиме во ова заедно, бидејќи се разбираме, минуваме по истиот пат. Затоа мислам дека дефинитивно има голема улога поддршката и како од блиските, така и од кругот во кој што се обкружани, за да може да го извадиме максимумот од нас и нашата креативност. Да, обкружувањето, начинот на кој што го поминуваме секој ден и нашата работна атмосфера што ни ги исполнува токму тие часови. Ја споменавме конкуренцијата, да, некаде во светот и во центрите на модата, на секој чекор луѓе кои што се желни за успех и докажување. Во Македонија, да, ние сме мала земја, меѓутоа сепак можеме да говориме за модна сцена каде што да, одредени имења оставаат свој белек и свој печат, па може да бидат и како добар пример пред се за помладите. Како ти го чувствуваш тој дел? Еве во иднина, нели самата како индивидуа и ке имаш простори да се докажуваш и да се покажуваш, но чувствуваш голема конкуренција или чувствуваш голем простор каде што може да се исплива и да се биде препознаен од околината? Ова чисто е предмет на дискусија околу нас младите дизајнери, па би можела да кажам дека мојот став лично на оваа тема е дека на пазарот има место за секого. Секој може да се издвои со напорна работа и со користење на својата креативност, индивидуалност, производство на нешто уникатно. Секогаш може да се најде место на пазарот да се пласира својот бренд, но треба дефинитивно да се работи, како што кажа мојата професорка, бидејќи упорните се тие кои успеваат. Ја само ќе се надуврзам тука, да не заборавиме да истакнеме дека фактички, е сега ќе прашате зошто е тука Ангела, а не некој друг студент. Имено, значи, на нашата завршна ревија во јуни минатата година, во соработка, тоа беше фактички и почетокот на нашата соработка со Францускиот институт, беа доделени награди на трите најдобри студентки, еве апропо конкуренција, така што дел од потребните средства ги даде Технолошко-металуршкиот факултет, дел од потребните средства ги даде Францускиот институт, дел беа нивни, и во октомври, во текот на Париската модна недела, октомври беше ли септември? Септември беше овој пат, оваа година. Да. Во текот на Париската модна недела фактички беше организирано они тие да имаат посета, значи три студентки. Да бидат дел од тој свет. Да, како почеток на нашата соработка со институтот, отидоа во Париз во текот на модната недела и му организиравме средби со неколку модни компании. Плюс тогаш беше во Лувар и изложбата посветена на куќата Диор. Плюс им организиравме разни други активности, така има 5-6 дена во Париз екстремно активни. И тоа што мене ми се допадна е што студентите од помладите генерации кои што ги гледале нели на Инстаграм што се прават,
Потоа ми рекоа професор ке сакам јас до година морам јас да ја добијам наградата. Okay. Мотивација плюс. Получи француски. Да, така, но во секој случај дека е мотивација плюс за студентите. Три вечер ќе имаат и мала презентација во институтот на тоа што им се случуваше во Париз. Да, Ангела, бидејќи тука, ќе може накратко и самата да ни ги сподели тие впечатоци. Сега со вас сакам уште малку околу самото концепирање на вашата програма. Рековме, голема е тука креативноста, вашиот пристап кон студентите, но кои се вашите основни цели и принципи што се однесуваат до функционирањето? Вие накратко споделивте со мене дека сакате да задавате убави теми кои што за студентите во текот на целата година треба да представуваат мотивација, треба да ја развијат нивната фантазија и креативност и да покажат што знаат и умеат. Каква ви атмосферата? Еве да ги слушнеме деталите. Пред се, идејата е да не дизајнер е комплексна работа. Да. И тоа е илузија ако мислите дека дизајнерите работат само кога имат инспирација. Значи, вие мора да се научите да работите и кога имате и немате инспирација, затоа што календарот е суров, немилосрден и не ве чека вас да имате инспирација. Може имате еднаш годишно и после тоа што правиме. Така што пред се, тие мора да интегрираат една методологија, еден начин на работа и да се научат паралелно да бидат добри техничари и да бидат добри креативци. Значи, тие два процеса мора да идат паралелно. Затоа и ги учам кои се начини и средства можат да им бидат нив индикации, патокази, инспирација, да, за да почне работата да тргне, а потоа кога ги ставиш на одредени шини, потоа можат и сами. Така што тоа што ние го работиме на предавањето е учење на чинот на дизајнирање, учење на концепција на колекција, учење на визуелен јазик, градење на стил. Сепак, тоа е, да не бидам погрешно сватена, малку и елитна работа, пред се, ако ти веќе имаш претензија да работиш елитна работа, тогаш биди ти малку по-култивиран и образован. Именно и со таа цел им ја дадов оваа тема. Например, минатата година ние бевме во тема метаморфоза и таа ја презентиравме во три фази. Воопшто не звучи ова лесно? И звучи многу интересно, но не звучи лесно. А не им е, мислам дека не им е додебно. Дефинитивно. Додебно во некој случај, да. Само тежината, да, нешто што навистина може да ви инспирира, но... Тоа е предизвик, да, секако. Да, голем предизвик. Е, сега, бојлерот мора да се уклучи. Така е. Носоп да биде уклучен. И така што годинава, фактички, како што од лани бевме во метаморфоза во три фази, годинава цела година ќе бидеме во француска тема, именно бидејќи сме дел од таа прослава на 25 години дипломатска соработка, притоа ќе бидеме дел од повеќе активности на Францускиот институт, ова е само првата, ја продолжуваме соработката и пред се затоа што темата Нувел Ваг, нов бран, е интересна од повеќе аспекти. Таа означува едно време, крајот на 50-ти и почетокот на 60-ти години во Европа, особено па во Париз, бил екстремно интересен, инспиративен, се случувале нови работи, генерацијски промени, кои што сакам да ги натерам, да ги почувствуваат и да ги размислат. Потоа нов бран значат тие, како нов бран на македонската модна сцена. Нов бран имаше во музиката во 80-ти години малку подосна. Нов бран е инспирација од повеќе аспекти, но и се уште ќе откриваме аспекти интересни на темата, само на почетокот сме, но тоа што ми беше најбитно е, обидувајќи се да ја пренесам темата, јас сватив дека фактички тоа се генерации кои што ја немаат почувствувано фасцинацијата од бран. Денеска брановите се технолошки. Тоа не носи фасцинација, тоа носи комодитет. Но спиритуална фасцинација е нешто сосема друго. Кога ќе те понесе бранот на поствоено одушевување на слободата од 50-ти години, или почетокот на хипи револуција од 60-ти и 70-ти години, или новиот бран од 80-ти и панкот, 90-ти години електронската музика, од 2000-та навака, од фамозниот Y2K, се случува технологија, нема веќе тоа чувство на откритие на нешто ново во цивилизацијски смисол. И навистина се обидувам кога ги водам низ истрагата, тоа да го почувствуваат, бар малку, барем некој дел од тоа одушевување и фасцинација да го осетат. Да. Луѓето биле на улица тоа време.
од социолошки причини. Причини, така е, да. Децата рекле, окей, јас веќе не се служувам со родителот. Денеска е обратно, денеска кирката и мајката го носат истиот джинс. Тогаш не било така. Тогаш имало сосема, тогаш и се појавил терминот generation gap. Така сега веќе не постои. Многу нешта променети и веројатно многу потешко за новите генерации да го почувствуваат. Нема тешко, лесно, секоја генерација има свој предизвик, но има сега... свој предизвици, да, своја реалност, да, своји инспирации во секојдневието, така што да, убаво е кога еве има вакви личности како вас што сакаат тоа да го разбудат во младите. Евангела ќе ни каже како ги чувствува токму овие зададени теми, можеме да ја прокоментираме таа која што имавте изминатата година, имаме и фотографии, нашите гледачи ќе можат да видат што работивте на дадената тема и на други теми, но, еве, бидејќи јас го споменав тој збор и го употребив тешко или лесно, како вие студентите си ги доживувате овие предизвици и теми? Вака, пред се сметам дека не треба да се гледа на секоја задача како тешка или лесна. Да. Таа задача за нас представува предизвик и можеме мотивација да се покажеме и докажеме колку ние можеме да сработиме, а професорката секогаш ни наоѓа интересни методи при кои што ние можеме да завршиме таа задача. Чисто пати ги правиме заеднички брейнсторминг, истражуваме, па така сме запознаени и со инспирацијата што може би другите ја имаат, па се обидуваме да најдеме нешто ново, нешто поразлично, од различен аспект да работиме на задачата. Минатата година метаморфозата се одвиваше во три фази и секој од нас придонеса за таа една целина да биде што е можно поуспешна на крај. Освен ревиите, имавме изложба, некој изработуваше накид, други аксесуари, исто така, потоа работавме и модели за факултетската ревија и на крај сето тоа го заокруживме со ревијата за време на модниот викенд и тоа беше дефинитивно прекрасно искуство за секој од учесниците. Да, и предизвика, тоа сакав да го додадам, предизвикавте многу позитивни коментари и од стручната јавност, од луѓето кои што долги години го следат активно овој свет и се дел од него. Сепак е прекрасно да се слушнат тие зборови, голема мотивација се, и критиките, а и пофалбите секогаш одат во насока да бидеме се подобри и подобри во иднина. Да го споменеме сега тој дел како вие и уште две ваши колешки или колеги стигнавте до тоа да сте најзаслужни, најуспешни, па и да бидете наградени и дополнително мотивирани. На кој начин не се надпреварувавте или бевте оценети, тоа да го споделиме со нашите гледачи пред се? Да, напоменам дека зборувам заедно со и работев заедно со моите колешки Христина Христова и Данила Ѓуровска. Ги поздравуваме сите, впрочем, не да, само нив, туку дефинитивно сите останати колеги со кои што се којдневно работиме. Како станавме најзаслужни? Мислам дека постојаните активности, постојаната работа, труд, секогаш се забележува и се цени, па така и нашата од страна на нашата професорка и останатите професори. Да напоменам, Ива, ние сме сите три стипендисти при нашите студии, па освен тоа и работиме, се усовршуваме, некој знаел да го цени тој квалитет и го наградил. Ја мислам они дека не знаат дека се такмичат. Да. Па тоа впрочем може би уште на некој начин попозитивно кога ете на крај. Тоа чувство на натпревар воопшто и не постоеше. Секој само сакаше да го изведе својот максимум и да покаже што може. Каква беше првата реакција кога слушнавте каде ќе одите и дека добивате шанса да го видите одблиску, нели, тој моден свет, не една сосема различна приказна од тоа што, нели, го имаме овде кај нас? Ние искрено не бевме свесни што ќе ни се случи и бевме сите возбудени, ама додека отидовме таму, јас мислам дека никој од нас не беше свесна ни какво искуство ќе поминеме, така да уште еднаш да се заблагодарам на сите одговорни за тоа што тоа патување како искуство. Реалност. Да. Да, и може би што би издвоиле како за вас најзначено или најинтересно, не е важно само нели да сме задоволни во моментот, да, важно е да понесеме некаков багаж со себе, кој што ќе ни значи понатаму во животот. Парис тогаш живееше во духот на модата и тоа искуство беше неисцрпно од секој аспект. Ние можевме да видиме и да посведочиме на многу интересни работи по улиците. И да напоменам, на Шанзелизе се случи огромно модно шоу на Лореал. Посведочивме на изложбата на 70 години од јубилеот на Диор. Посетивме многу музеи, посетивме концерт продавници кои
имаат изобилие на различни добра од модни брендови што се висока мода, што се многу познати, што немаме можност тука да ги видиме. Исто така, голем број стоковни куќи. Не би можела да издвојам нешто поединечно. Мислам дека сите тие нешта го прават впечатокот. Но имавте и инсайдерс вју во компанија. Да, да не го заборавам. Да, да, и вашата професорка, дека тоа е нешто многу важно, кога ќе видите што се случува позади. Имав можност тоа секоја компанија не отвара врата така на некој троп. Благодарение на контактите и врските што ги имавме. Ќе ве замолам, може да кажете вие компанијата. И каква е? Тоа е интернационална компанија. Да, која што можевме да посетиме и да видиме каков е целиот процес од идеја до реализација. Во зградата имаше сектори за се што им е потребно, па ние имавме можност да дзирнеме зад вратите и да посведочиме на колекцијата пролет лето 2018, која што тогаш не беше пласирана се уште, па тоа беше интересно искуство да се види и да се дзирне зад вратите. Да, и интересна, и ексклузивна, може слободно можеме да кажеме. Да, Лидија, јас верувам дека вас честопати ви било поставувано тоа прашање и било побарано од вас да направите споредба. Да направите споредба на модниот свет таму и овде. Јас малку ќе го модифицирам сето тоа. И кај нас во денешно време имаме ателија, модни студија, на кој што на самата најава или кога ќе ги погледнете преценивните страници на интернет, пред да влезете кај нив, можете да видите карактеристики дека тие се занимаваат со висока мода, барем така велат. Што е она што се што е она што се случува кај нас, не сакам да звучам престрого, меѓутоа барем мојот впечаток е дека кај нас тој израз висока мода се употребува може би во некој поинаков контекст или онаму каде што не заслужува или воопшто не треба да биде употребуван. Значи, сите овие нешта кои што Јангела кажува, ги гледам таму, овдека ги нема. Дали некогаш можеме да ги видиме и тука кај нас? Нормално, не дословно. Ние не можеме да бидеме Париз и не можеме да имаме француска мода. Меѓутоа, можеме да бидеме Македонија и Скопје, но да бидеме барем малку поблиску до она што се случува на светската модна сцена. Верувате дека имаме луѓе, капацитет, искуство и кај нас да ги имплементираме сите овие нешто? Значи, комплексно е прашањето, не знам од каде да почнам да одговарам. Пред се, да се разбереме на чисто, да бидеме дека сме провинција, нема, тоа не навредува никого. Тоа е факт, бидејќи се 5 или 6 модри центри, модни центри. Да. Меѓутоа, глобализацијата ги смени работите, информациите течат многу побрзо. Е, сега кај нас владе илузија, инсистирам, дека владе илузија на познавање на работите, затоа што луѓето мислат дека се информирани, бидејќи ги виделе работите на интернет. Тоа е многу смешно. Е, сега, мислам дека малку и стивна таа тенденција секој да изјавува дека работи висока мода. Јас имав една кампања пред 2-3 години, која што беше доста така шерувана и слушана и гледана. Баш ми е драго што имаше реакции да и внимание. И импакт. Да. Значи, да се разбереме, тој што ќе изјави дека прави висока мода, само едно, значи, прво се брука и второ не ги познава работите. Толку. Значи, официјален е списокот на компаниите, на модните кути, кои што се членки на синдикатот на висока мода. Постои закон од 1940 и не знам која беше, во кој што точна спецификација постои, кои се критериумите за висока мода, и си постои официјален календар во кој што два пати годишно се одвиваат ревиите за висока мода во Париз. Има секогаш поканети гости, како што времето, например, беше Мартин Марджела, па потоа стана и член и така натаму. Има и млади куки, модни, кои што се сега членки на високата мода и на синдикатот. Но, пред се, тоа што би сакала да го истакнам, ние правиме уникати, како што се прават во високата мода. Да, работиме по мерка, како што се работи и во куките за висока мода. Но, според бројот на вработени во ателието, не можеме да се мериме со Шанел, каква е таа провинцијска мегаломанија, не разбирам. И, пред се, најважно од се, значи, кога вие не сте виделе како се работи во едно ателје на Шанел или на Пьер Балман, каде што работе фиас, каде што се работеше висока мода, значи не трескајте глупости, ви се молам. И
исто така, најважното се за тоа го чувам за крај. Висока мода е state of mind. Значи, се стекнува. Од каде ние тоа сме го стекнале? Пример еве ќе ви кажам, кој што ви го кажувам, нив, ајте сега, не, ајте, ќе се откажам, бидејќи нема време, додека ви го објаснам моделот од тиде емисијата, тога, друг пат, ќе сватите што е тоа висока мода. А кај нас е само провинцијска мегаломанија. Зошто? Не разбирам. Нема потреба некој нешто на сила да ги... А од друга страна, убавото на нашата сцена е што, за разлика од 80-тите и 90-тите, сега имаме, да, многу млади и нови сили, кои што гледаат, учат, се движат, одат, се враќаат, не знам, студираат Лондон, Милано, Њујорк, ваму, таму. Да, тоа што го виделе, го пренесуваат. Тоа е се во ред. Но некои работи се уште се кај нас нерасчистени. Треба да постојат тие граници, да, кои што понекогаш... Но и сепак советувам и препорачувам малку сепак и да се култивираат. Нека погледнат. Значи, квалитетот на материјал пред се не можеме да го споредиме. Тоа платежно, таа платежна мок, малку се тие клиенти кај нас. Кој не можеме да правиме look-alike висока мода во главните термини кај нас за матурски и венчални фустани. Тоа е look-alike висока мода, look-alike red carpet. Но да се разбереме, пред се тоа не е мода. Мода е нешто сосема друго. Вие сте мода, 8:30 часот е наутро, вака или онака сте облечени. Тоа е мода. Ред карпет се случува еднаш, два пати годишно, три пати, тоа не влијае врз модата. Социолошките промени и движења влијаат на модата. Тука кај нас е еден бучкорош, една мусака од информации, кој како го процесирал, така решил да го изјави. Ало, мислам, не се брукајте. Има сепак луѓе што... Знаат да, какви се овие нешта и се делото да. Се. Да, затоа и ви благодарам за овој одговор. Некои си провизорни изјави кои што ми ги кажа. Јас сум, не знам, првиот македонски дизајнер кој што се појавил во ок. Не, извини, имало пред тебе. Јас сум се појавила, Маријан Пеевски се појавил и други луѓе се појавила. Значи, малце, простудирајте си ја историјата на мода. Да. Македонската мода, ако веќе толку се разбирате во... Баш како што реков, заради тоа што имаме и личности и поединци кои што оставиле печат, кои што еве имаат желба, што ми е најдраго дека затоа тоа за да не оставиле печат, тебе откриете ги од почеток, да не е битно. Пренесете. Да, да. Не така. Е битно, нема везе, мислам, не. Не може секој поединечно или лично така да се кажува своја верзија така на де, реалност мислам, на... Ако вие така давате изјави, не знам, ја не сум ги гледала, не сум ги слушала, децата поише гледаат, слушаат, ми пренесуваат. Па да. Искрено други критериуми ме интересираат, но малку од малку некој минимум податоци располагајте. Е, имено и за висока мода. Да. Ве молам. Нека биде ова една убава порака, затоа пак ќе речам, вредеше да се слушне вашиот став по ова прашање. Немав намера, сега мислам бичинг од 8:30 сабај, ама ме спровоцирате. Не, нормално дека оваа тема треба да ја отвараме да, и да ги слушнеме мислењата на оние кои што се компетентни да говорат. Па, например, ете, можам да си дозволам да, после да, 20 години терен во Париз, можам. Точно така. Полека ни истекуваат минутите да. За разговорот, затоа сакам уште еднаш тука на крајот. Пред се и да ги подсетиме и да ги поканиме гледачите дека може да бидат дел од вашиот убав настан. Изложбата го носи насловот Новиот бран, се отвара вечерва со почеток во 18 часот во просториите на Францускиот институт во Скопје. Еве Ангела, можеме за крај што е она генерално што ќе можат луѓето да го видат. Нормално нема да им ги кажеме сите детали, туку само ќе ги заинтригираме и ќе ги поканиме со своји очи да погледнат и да уживаат. Дефинитивно ќе биде интересна изложба. Работавме 9 колеги, така да сите посетители ќе можат да погледнат наши 9 дизајни, секој има различен концепт на работа, така да ве поканам да ги видите во живо дизајните, дефинитивно ќе биде интересно, ние со вас ќе го споделиме и нашето искуство од Париз, па потоа ќе ги очекуваме и вашите критики за тоа како сме сработили. Да, коментарите и критиките е природно и нормално да бидат тука, но драго ми е што имате многу да понудите, барем за оние кои што ќе покажат интерес, ќе ви спочитуваат, ќе сакат и ќе дојдат вечерва да го проследат овој настан. Модата, дизајнот, нормално дека се една многу широка тема. Сосема за крај, јас уште еднаш ќе кажам, вие сте личност која што вашето искуство имате искрена желба да го пренесете.
Па, дали вистински верувате во новиот бран, во новите сили? Сметате ли дека даки имаат капацитет да донесат нови, но убави квалитетни нешта на нашата модна и дизайн сцена? Апсолутно. Значи, тичинг како професија е многу интересно. Ја тоа сега го открив пред 5 години. И многу интересно дека кога давате љубов, фактички, они треба да се научат и да го сакаат тоа што го работат. И кога пренесувате емоција, фасцинација, што не се случува често во нашиот образовен систем, вниманието вие го имате на студентите и тоа со кое што ви возвраќате прекрасно. Така да тоа ми е мотивацијата и кога гледам дека има млади генерации кои што возвраќаат со љубов, а не со рамнодушност, кои што возвраќаат со енергија, со амбиција, со интерес, нема поубава награда, на вистина. Се надевам дека да и во иднина ќе го имате овој ентузијазам, ова љубов и желба да продолжите со својата мисија, слободно можам да ја наречам. Ќе ви посакам се најдобро, многу среќа и многу успеси на секое поле. Искрено се надевам дека и во иднина ќе се гледаме да отвараме убави и квалитетни теми, дека ќе понудите на нашата јавност еве вакви моменти во кои што може искрено да ужива и да научи нешто ново и нешто плюс. Ви благодарам за тоа што во утро бевте мои гости. Благодарам и на вас на поканата. Да, ово утро имавме убава и позитивна тема за сите вас кои што сакате да погледнете нешто ново, квалитетно и интересно, а е дел од светот на дизајнот и модата. Веќе добро знаете дека ќе можете тоа да го сторите вечерва со почеток во 18 часот во просториите на Францускиот институт Нов Бран, така е крстена ова изложба, а нормално самите треба да погледнете и да почувствувате за да ги дадете своите собствени оценки. Ние ќе продолжиме со Македонија денес, но време и за најновите вести од Македонија и светот. За кратко ќе се вратиме одново во студиото и ќе започнеме да ги отвараме нашите следни теми во емисијата. Бидете заедно со нас.